Понеделник, 21 јули, кратки вести во 12 часот. Изминативе осум месеци на потегот од Климештани до Охрид работат над 400 камиони, над 100 булдожери од различни типови, а на цела траса Кичево-Охрид работат 1100 до 1200 работници, објави премиерот Христијан Мицковски. Тој неодамна откри дека проектот ќе бара зголемување на буџетската рамка поради непредвидени трошоци. За комплетирање на коридорот 8 од Скопје до Охрид потребно е да се доизгради автопатот од Кичево до Врбјани, но и делницата Букојчани-Кичево. Трасата Требеништа-Ќафасан ќе се ревидира, бидејќи постојниот проект го загрозува заштитениот статус на Охридското езеро и регионот. И покрај најавите дека затворениот пливачки базен во Охрид ќе биде готов следната година, на терен за жал нема градежни работи и скоро никакво поместување на работите. Министерот за спорт Борко Ристовски неодамна истакна дека е продолжена изградбата на базенот во Охрид, кој девет години беше во застој со нерешени технички и структурни проблеми. Во мај пак годинава од Министерството изјавија дека охриѓани ќе добијат затворен пливачки базен во текот на следната година. Базенот во Охрид започна да се гради во далечната 2015 година, но за жал и понатаму останува само ветување за охриѓани. Охриѓанецот Леонид Тодоровски беше дел од македонскиот тим кој настапи на 66-тата интернационална математичка олимпијада во Австралија и постигна забележителни резултати освојувајќи пофалница. Нашата делегација броеше шест члена. Најбистрите 620 млади умови од 112 држави од целиот свет два дена се натпреваруваа во решавање на шест математички проблеми. Нашите олимпици годинава се закитија со пет одличја: злато, сребро и три пофалници и се пласираа на 29-тото место. Освоениот златен медал е трет во досегашните 33 учества на Олимпијадата на Македонија како независна држава. Времето денес сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност. Дува слаб до умерен западен и југозападен ветер. Максималната температура во Охрид до 34 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.